Топлотниот бран проследен со високи температури над 40 степени Целзиусови, кои што ја зафатија територијата на Македонија, го зголемија бројот на повици во службата за итна медицинска помош во Тетово. Најчесто повиците се однесуваат на лекарска помош поради стомачни вируси, колапси и хипертензии. Бројот на повици и на пациенти кои што гравитираат, значи низ нашата служба, со оглед на временските прилики е зголемен. Пред се се работи за пациенти кои што се жалат на стомачните гоби, значи тука е повраќање, пролив, болки во желудникот, инаку стандардни се покачените крвни притисоци, значи пациенти со хипертензија што доаѓаат, колапси на отворено засега, барем во нашата екипа нема, но во затворени простори знаат да ни се јават, обично при промена на температурата, кога влегуваат од внатре во климатизирана просторија или обратно. Обично со хипертензивните пациенти, нормално, значи се препорачува да си ја земат редовно својата терапија, или ние си даваме лекарства за да се снижи тој крвен притисок, најчесто тоа е диуретска терапија, додека кај колапсот одиме значи со пополнување на така нареченото крвно корито со за да се покачи притисокот, обично ни реагираат со понизок крвен притисок, витаминотерапија, течности малку повеќе и тоа. Портокаловата фаза поради топлото време продолжува и понатаму. Од управата за хидрометеоролошки работи најавија дека до крајот на оваа недела ќе се соочиме со пеколни температури, па затоа главната препорака останува граѓаните да избегнуваат да се на отворено од 11 до 17 часот, да носат лесна и светла облека, да пијат повеќе вода и да консумираат свежа и полесна храна.